Покрај Скопје и Битола и Штипе е еден од вкупно три градови во Македонија каде што има дневен центар за аутизам. Сепак, колку Штипскиот придонесе за инклузијата, социализацијата и подобрувањето на комуникацијските вештини на децата од источниот регион на земјава. На оваа тема разговараме со Штипјанецот Зоран Мијалков, чишто син Петар има аутизам. Добар ден, господине Мијалков. Аутизмот во Центарот за аутизам поточно во Штип се отвори 2015 година. Кои се вашите впечатоци или оценки? Колку тој влијаеше да се подобрат комуникацијските вештини на децата со аутизм? Значи, тоа беше добра основа што се отвори воопшто нешто. Меѓутоа, за жал се отвори без предходен план, бидејќи за да се отвори еден центар, пред да се отвори центарот, изрекував во медиуми, тоа го повачував и други родители, дека за да имаш центар за аутизам, треба обучен кадар. Значи, меѓутоа, некако во брзина се отвори центарот, се прими кадар, дефекторок и логопед, домакинка, меѓутоа, тие не беа обучени. Значи, за да работиш со деца со аутизам, се потребни посебни обуки. Значи, обуки за АБА, ПЕКС, САНРАЙС, ФОРТАЙМ, значи, исто така, сензорна соба има во центарот, меѓутоа, за една соба да биде сензорна соба, треба да има обучен човек кој што ќе работи во таа соба. Значи, во сензорните соби, еве, например, има повеќе работи кои што може да се работат и за секоја посебна работа треба обука. Меѓутоа, нема и сега, тоа во центарот е така наречена сензорна соба, која што е со душици, така, децата може да режат, да си играат таму. Значи, во суштина центарот, поради тоа што не е обучен кадарот, тоа не значи дека тие не се трудат. Меѓутоа, без обука, колку што можат прават другото, не е центар за аутизам, туку е центар во кој што нашите деца се само сгрижени. Споменавте имења или називи на неколку обуки, најде по-конкретно за какви обуки станува збор, еве за пошироката јавност да објасниме. Да. Значи, еве ПЕКС, кога некое дете е невербално, значи не зборува, тогаш, ако не може да дојде до говор, мова на некој начин да пробаме тоа дете да се изразува. Значи, ПЕКСот е со срики. На тој начин, така конструирана терапија, во која што со срики детето може да ги изрази своите чувства, своите потреби. Значи, има посебни тетрадки за ПЕКС. Значи, скоро сите деца, доколку има добар обучен кадар, може да ги обучат за работа со ПЕКС таблица. На тој начин многу ќе ни се орести на нас родителите и на вработените, бидејќи ќе знаеш што чувствува дето, што му треба во тој момент. Бидејќи дете што не зборува, многу тешко би било. И познавачите на оваа тема сметаат дека децата со аутизам најдобро е да имаат посебен режим на исхрана и да консумираат безглутенска храна. Дали во центарот децата ја добиваат оваа храна? Значи, во центарот децата не ја добиваат оваа храна. Еве, мојот син е на безглутенска храна, ние од дома му приготвуваме, меѓутоа други деца се на обична храна, па дете како дете ќе виде од другото. И, например, диетата, безглутенската диета може 2 години да трае, 3 години да трае. Ако земе едно единствено завче, веќе алергените се внесуваат во телото, исто како тоа дете да ја нема во таа диета. Значи, тоа се поверува со тестови за глутен и казин. Значи, повеќето деца имаат пропусриви црева, поради тоа доаѓа до алергија на глутен или цириакија и алергија на казин, што е во млекото. Единствено козиото млеко би можело да дојде, бидејќи казинот во козиото млеко не е проблематичен за овие деца. Значи, тоа би можело исто да се реши, бидејќи не е некој горен проблем моментално, бидејќи имаме штипска фирма која што почне да произведува безглутенско брашно. Доколку се набави од тоа брашно, имаме пекари во Штип
сигурно би сакале некој од газдите да се праве со тоа башно јадење за децата. На тој начин секој дете ќе има исто јадење, значи доаѓа повреме меѓу децата поради храната. Секој дете доаѓа во центарот со различна храна. И тука настанува, а нашите деца, ако дете со аутизам се вознемери, многу тешко понатаму во текот на денот ќе биде. Значи едно дете ќе се вознемери, тоа ќе ги вознемери другите и така се во круг. Када вот не знам што да прави, тој ден е изгубен. Вработените во овој центар ни посочија дека при отварањето им било ветено дека во склоп на самиот центар ќе профункционира и парк, посебен за децата со аутизам. Да, значи тоа го потенцирав во неколку навати, значи градоначалникот вети парк, значи паркот уште го нема, се надеваме дека ќе дојде рети и тој парк да биде направен. Многу ќе значи на овие деца парк. Во суштина и самото место во Пребек не е место каде што би требало да биде центарот, меѓутоа секогаш викам, се што е повеќе од нува е добро во овој случај, меѓутоа се надевам дека понатаму ќе се најде некој подобро место за центар. Бидејќи ова е во приградска населба, значи физички одделено од градот, а нели ние сакаме нашите деца да бидат интегрирани. Како ќе бидат интегрирани кога еве и театар и се е подареко на овие деца? Така да се надеваме дека понатаму здруженијата, институциите, сите заедно ќе смогнеме сили да се развива центарот. Пред се дел од вработените треба и да добијат решенија, бидејќи под договор се на тој начин, и знаете како е, ако си под договор и немаш толку воја и желба за работа, бидејќи може да ти заврши договорот и ти да не работиш веќе. Значи треба решенија за овие луѓе, треба обуки, бидејќи гледам дека се спремни и сакаат, што ме радува. Меѓутоа, без обуки, едноставно само ќе биде како дружба со децата, и, ама тоа не помага за децата. Децата растат, а возраста е најголемиот непријател на овие деца. Значи, колку порано се почне и порано се има резултати со нив е многу подобро. Во Штеписо така функционира и паралелка за деца со аутизам во основното училиште Ванчо Праке. Дали вашиот син следи настава таму? Значи, мојот син не следи настава таму. Таму е за поздравување Марето, која што работи таму. Значи, ентузијазам горем. Меѓутоа, таа беше само многу време. Со 6-7 деца. Сега има още една, меѓутоа тоа е малку, бидејќи се знае за нашите деца, значи научно докажано, најдобра работа е еден на еден. И тоа повеќе профири на обучен кадар. Значи еден што ќе работи во сензорна соба, друг ќе работи АБА, трет ќе работи ПЕКС. Значи, и што е најважно, треба индивидуализирана програма за секое дете. Значи, сите деца се различни, врз основа на детето треба да се направи посебна програма. Меѓутоа, поводи необучеността, што би можеле да направат вработените, многу ми е важно што се трудат и сум и благодарен за тоа, меѓутоа тоа не е доволно, што не е нивна вина. Значи, некој треба нив да ги пати на обука. За време на одбележувањето на Светскиот ден на аутизмот на почетокот на април, еден родител, чиј што син исто така има аутизам, ми споделе дека кај неговото дете се подобриле хигиенските навики со тоа што го посетува центарот. Далека и вашиот син Петар забележавте известно подобрување на комуникацијските вештини? Па, кај сите деца, значи, различно има подобрување. Значи, тоа е од период во период. Значи, за да има подобрување кај децата, многу пати сум го истакнувал тоа. Значи, прво и основно, пред да имаме центар воопшто, значи, треба да има испитување, бидејќи кај аутизмот и кај другите нарушувања или болести, прво што треба да биде основно е испитувањето. Бидејќи ти не знаеш што се случува со тоа дете.
После тие испитувања доаѓа добав доктор, обично во светот дан доктори, дефита аутизам нау доктори, кои што се стручни за терапии за овие деца, во основа на тие испитувања и резултати се дава терапија. Е, дури тога со добра терапија може да има резултати, бидејќи најдобриот, најобучениот кадар да е, ако ти патиш дете без терапија, особено кој е хиперактивно, то дете ќе има минимум напредок, а може и да нема. Бидејќи може да се смета дете со дете, значи и во центрите за тоа, во оние центри што се знае што се работи, дури се и одделуваат деца од деца. Значи бидејќи се знае кај аутизмот е најдобро еден на еден работа, тоа го немаме, се надаваме дека во иднина ќе се овозможи. Вие од неодамна формиравте издружение Сплотени срца и најавувате еден масовен собир пред зградата на владата на Република Македонија. Велите дека не сакате прстот да го вперите во одредена партија, меѓутоа кои се вашите барања од надлежните? Значи, нашите барања од надлежните со години ги доставуваме. Пред секој избори ги доставуваме до сите партии, надевајки се дека во своите програми ќе ги вметнат. Нери, хартија се трпи, да кажеме, меѓутоа, нери, се надеваме посред тоа да има некој позитивен ефект за нашите деца. Затоа го формивавме издруженијето и тоа го формивавме на ниво на Македонија. Во секој град имаме своје председателство локално. Значи, ние сме од цела Македонија родители од сите националности. Значи, не обедини маката. И нашето здружение не е само здружение за аутизам, туку во нашето здружение ги вклучивме сите деца со посебни потреби и хендикеп. И им кажав на сите, веќе ќе го отргнеме она раздерив павада и ќе се бориме за решавање во пакет на проблемите на нашите деца. Значи, не само нашето здружение, неколку здружение одлучивме посред толку време да отидеме во Скопје за да не видат, како што знаете, нери. Има се што избори, шарени револуции, сега за заедничка Македонија, па кризи, а ние сме во најгорема криза во родителите и немаме време за чекање веќе. Имаме 120 пратеници, кои што, ако не друго, должни се за најговривите плашења да се обединат. Еве, едно од тие работи што може да не обеди на сите, бидејќи имаме албанци родители, васи македонци, значи ние сме, така се и викаме, баки и сестри по мака. Значи сите сме обединети, треба они да видат од нас, нека си ги теваат другите политики, меѓутоа сакаме да не видат. Бидејќи ние немаме сила за потез, многу редко има медиуми и новинари како вас што воопшто и ни даваат шанса. Значи, немаме сила ние да се бориме кој знае колку, меѓутоа, ние сакаме да родиваме на нивната совест, бидејќи совеста на еден човек налага, особено на ранривите категории, да ги помага. Нели, сите треба да си помагаме, меѓутоа имаме ранриви категории, имаме деца, имаме родители кои што еден ден ке не нема, што ке биде со нашите деца, значи се нема план. Значи, ако родителот го нема, што ке се случи со тоа дете? Значи, ние решивме, значи, повеќето здружение, решивме да отидеме едноставно со шатори пред собранието, пред владата и пред амбасадите. Тоа ке биде на 21, 22 и 23 април. Така што нема да протестираме, ќе се делат памфрети, значи ќе чисто луѓето и општеството и медиумите и се надевам пратениците наши и партиите да видат дека сме овде, тука сме. Ќе има разговори со амбасадите во насока ако овде нешто не веќе конечно не се реши за нашите деца, ги разгледувам и опциите на кој начин би може развив да земе во тие земји, бидејќи не можеме веќе да чекаме. Имаме болни родители, имаме деца што веќе пораснаа. На пошедот видовте и родители кои што се веќе баби и дедовци. Нивните деца со посебни потреби се 30 годишни, 35 годишни.
имаме закони кои што се смешни до 26 години да добива помош тоа дете. Што е смешно, што после 26-та година тоа дете е кешки, ама тоа дете ќе остане до крајот на животот повеќето ќе еве со церебравната павариза. До крајот на животот некој треба да се грижи за нив. А кој? Значи, нема институции после родителите. Значи, дете со церебравна павариза не е во, за во Демир Капија, во Неговци. Така да... Господине Мијалков, јас ќе ви се заблагодарам за одвоеното време. Во одјавата само би потенцирала дека Штип го доби Дневниот центар за аутизам во есента 2015 година. Пред самото отварање, тогашниот заменик министер за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими, кој што е сега на чело на ова ресорно министерство, најави дека центарот ќе има капацитет за 15 до 20 деца. Сепак, таму сега одат секојдневно 9 дечиња, а вработените велат дека има реална потреба од дополнителен кадар за да може да се работи по успешно со децата со аутизам од Штип.